и зошто понекогаш на таа работа се случуваат настани кои што вие како публика можеби не ви се допаѓаат, не се во склад со вашите размислувања, убедувања и така натаму. Сега замислете сите наши идеи и убедувања, кои што се апсолутно субјективни, а сите ние некако го имаме чувството дека ние сме центарот на универзумот и тоа што ние го мислиме и нашите убедувања дека се апсолутна вистина. Не е така. Слободата да го мислиме тоа е една работа, апсолутната вистина е друга работа. Всушност, апсолутна вистина не постои. Замислете две личности да стојат од мојата лева и од мојата десна страна, ќе се согласите со мене дека ќе видат друг аспект на моето лице и на моето тело, а истовремено ќе се согласат дека тоа е истата личност. Така е и со сите работи во светот. Ние имаме само